На таа линија имаш уште едно дуо, интересно, флейта и виолина. Настапија Јета Старова и Ермал Мехмети за прв пат, барем пред нашата камера, во Да од пашиниот Амам. Ритко слушаме вакво дуо. Јета сме ја слушале, сме ја интервјуирале секогаш кога се враќаш од Франција, каде што го заокружуваше своето образование. Значи, одиме сега со овие двајца уметници. До сега настапував многу како солист со пијано придружба и нормално и со имам настапено и со македонската филхармонија и со оркестри разни и така натака. И вистина дека сега сум по-концентрирана во дуото, бидејќи немам нели проблеми кога треба да си имат проба, бидејќи јас и Ермал нели живееме заедно. Е многу едноставно, мислам, едноставен начинот на работа и бидејќи се разбираме, имаме ист дух на музиката, иста музикалност и исто размислување и менталитет. И затоа јас сум, мислам, сега концентрирана на ова, на овој нов состав, бидејќи разбуди, мислам, доста голем интерес во кај нашата публика. Вакви дуа не постојат. Обично, нели, е по-необичен дуо. Јута, ние биравме тоа што мислевме дека ќе биде најдобро за презентација и тоа го земавме. Значи, дадавме нагласок на фолклорните стари теми затоа што мислам дека со тоа би се представиле најдобро. Значи, човекот бира тоа што му е најдобро. Ние мислиме дека најдоброто е старите теми да се проработат. Ние сме отворени, значи, кон целиот свет. Не бираме место и време каде би музицирале. Нормално, дека ќе ни биде пријатно да и западот чуе нешто. Најдобро што ние знаеме да го правиме. Бидејќи нашата публика е задоволна, сигурно сме дека тоа и во странство, значи, ќе функционира. Ми имаме пробано и во странство, меѓутоа не на така рецитал человечерен и успешно поминало. И нормално дека ќе се фокусираме, значи, на да настапиме и на запад и во светот, значи, на разни фестивали и така манифестации. Али сте задоволни од последниот концерт во Скопје? Да, можам да кажам дека сум задоволен затоа што стварно дојдоа многу луѓе и баш приметив дека ужива, а тоа не е целта. Луѓето да уживаат на нашите концерти, да не им стане досадно, значи. Малце ќе звучи нескромно, меѓутоа сум, значи, презадоволна. Презадоволна, еден од најуспешните наши настапи. Презадоволна. Од публиката, мислам, осетив огромно задоволство од атмосферата, од аплаузот, значи, навистина немам зборови. Сега го заокружуваме поглавјето есенски музички свечености, барем за вечерва, и одиме понатаму со последниот концерт на Македонската филхармонија, со кој ова институција го одбележа својот јубилеј, 64 години од своето постоење. Навистина прекрасен концерт, маестро Урош Лајовиц покажа дека одлично се работува со нашиот оркестар,